Пред да разберете што е тоа вистинска медитација, ќе ви го опишам начинот како јас вистински научив да медитирам. Ми требаа 4 години, бидејќи немав вистински водич, туку лутав од техника во техника, од држава во држава, патував низ Азија, Америка и се трудев да научам како да медитирам. Постојат многу техники за медитација, меѓутоа крајната техника е кога умот ќе се исчисти потполно од мисли, кога ќе влеземе во подлабоко или трето ниво на свест. Значи, моето прво учење на медитација ми беше отприлика втора година средно, значи на околу 16 години. И тогаш барав начин како кој е најблизок, најбрз начин да се дојде до најдлабока медитација или состојба на транс. И тоа беше кундалини. Или раџа јога, кралска јога, каде што се прави потполна контрола на енергијата. Искуствата беа феноменални, меѓутоа прогресот беше мал. И јогата ја викаат уште и вечно патување, бидејќи откриваме нешто што е бескрајно и вечно. После првите искуства од медитација кои ќе се случат кога умот ќе се смири, барем јас едноставно кажав, вау, таа волја што се наоѓа во срцето е нешто многу драгоцено. Да кажеме, ние имаме мисли и сакаме да престанеме да мислиме. Да кажеме дека нашите мисли се нашата површина, а тоа што сака да престанеме да мислиме е нашето длабоко јаство. И кога ќе се направи контакт со нашето длабоко јаство, нашата површина ќе исчезне и почнуваме да живееме многу подлабок живот, да имаме подлабоки искуства за себе си. Јас во тоа време, кога имав 18 години, кога решив да живеам потполно опуштен живот, односно неконтролиран живот, всушност ми се расипа и здравието. Бидејќи тие активности, да кажеме, лошо спиење, хаотични забави и така натаму, делуваат на нашите органи. И ја тога се разболев од воспаление на бубрези, комплицирано воспаление на бубрези, каде што бев во болница еден месец, не смеев да јадам сол, не смеев да се потам, пошто бев проблеми со солта. Морав еднаш месечно да примам инекции, некоја специјална голема инекција. Не знам што беше. И тоа траеше една година. И една година продолжував со мојот хаотичен живот и мислев дека бубрезите некако ќе проработат по некое чудо. Луѓето кога се млади мислат дека може да прават све, може да пушат, да пијат колку сакаат, ништо нема да им се случи. Меѓутоа ете мене ми се случи. И се уште мислев дека и покрај тоа што ми се случи, све тоа ќе исчезне на некој начин, дека јас сум специјален. Меѓутоа кога напунив 22 години, кога почна полека да ми се развива свеста и да разбирам дека тоа никаде не води, не можам да тренирам, не можам да се потам, не можам да јадам сол. Тогаш го направив исто овој чекор. Не беше од здравствени причини, меѓутоа одеднашка целото моје здравствено битие, моето тело почна да заздравува. Полека почнав, чувствував како целата моја енергија, мојата витална енергија се прочистува. И после длабоки редовни медитации кои траја со сати, и ми рекав на докторите повеќе не ја примам таа фамозна инекција еднаш месечно. Отидоа ми испита и ми рекоа бубрезите ми се совршени. Кога го добив тоа искуство на внатрешно прочистување што се наоѓа во стомакот, тоа ме предизвика уште подлабоко да навлезам во медитација. И тогаш отидов во Њу Јорк кај мојот духовен учител Шричин мој. Таму медитирав со него во живо. Чи едно е да се прави медитација дома сам, друго е да се прави во група, каде што 20, 30, 50 луѓе со учител медитираат заедно. Чи енергијата на умот, енергијата на воздухот, значи во вас и околу вас е поинаква. И почнува да се менуваат и емоциите. Тие луѓе што порано не сум ги поднесувал, сум ги мразел и така натаму, денешка ми станаа привлечни. Значи некои луѓе што сум ги гледал и што ми биле, не знам, ме нервирале. Не нешто сериозно, али секој има некои луѓе што имаат некоја емпатија према нив. И тогаш сватив дека, односно не сватив, туку имав искуство, кога ги видов тие луѓе, одеднашка гледам и ги сакам. И тогаш сватив дека тоа е увид во емоциите, дека таа емпатија или љубов кон некои луѓе е само наша енергетска неконтрола. Од кога го добив тоа искуство, следен чекор беше умот. Сватив дека умот не е толку важен, дека се многу поважни нашите движења што се овде, отколку овде. Сега луѓето мислат дека треба да научат што повеќе да разберат како е медитацијата, што е Бог, и дека у тој момент ќе се срекни и ќе имаат некоја длабока знаење. Меѓутоа длабокото знаење овде и овде, овие два енергетски центра кои ќе се развијат, и му даваат свест на умот. Третиот чекор ми беше кога почнав да патувам во Њу Јорк редовно, 3, 4, 5 пати годишно, во месец дена, каде што медитирав заедно со Шричин мој и неговите ученици таму. И тогаш имав искуство дека
енергијата на срцето е многу поважна и помоќна од енергијата на умот. И тогаш речено сите нас не инспирираше да почнеме да се занимаваме со спорт. А јас бидејќи бев многу години болен со бубрези и не смеев ништо да спортувам. Бев во многу лоша физичка состојба. Меѓутоа реков, ако учителот ми препорачува да го правам тоа, и јас веќе не ги примам тие инекции еднаш месечно по некој чудо, реков ќе пробам со спорт. Почнав со трчање 3 километри, 5 километри, 10 километри. После изтрчав прв од 10 километри прв маратон 42 километри. И од еднашка сватив дека тоа ја што не можам да спортувам, дел било од мојата, да кажем, дисхармонија овде, меѓутоа голем дел било и во мојата глава, што нешто ме спречувало да тргнам да спортувам или да правам нешто озбилно. И потоа се пријавив на трки на 100 километри. Во тие 100 километри кои траат околу 10-11 саата трчање, човек има многу длабока шанса да го доживее умот, како после 30 километри умот почнува да ти дава сигнали да престанеш да трчаш, дека веќе си изморен, дека веќе те болеат колената, те боли кукот и дека ако не престанеш ќе ти се случи нешто лошо. И ти додека трчаш ги одбиваш тие мисли со твојата волја. И сето тоа трае и трае. Значи трката трае 11 саата. И ти со твојата волја ги отфрлаш тие мисли, меѓутоа тие мисли пак доаѓаат и ти викаат престани, ти со твојата волја ги отфрлаш. Меѓутоа после некое време тоа почнува да станува непријатно и така некаде околу на 60 километар одлучив повеќе да не мислам, односно тие мисли што ми доаѓаат и ми кажуваат да не трчам, наставно ги отфрлам без да им давам одговор. Мојата волја повеќе не ја користев во спротивен правец да ги отфрлам мислите, туку мојата волја искористив да ги блокирам мислите. И тие последни 30-40 километри јас трчав во транс. Значи потполно немав мисли, ми се избистри умот и одеднашка мускулите ми функционираа, колената ми функционираа. Можев да трчам со огромна брзина. Луѓето гледаат од страна и ме прашуваат дали сум земал некоја дрога. Тоа беше моје второ длабоко искуство каде што можев да видам дека умот е само алатка, односно последица на нашиот живот. Значи нашиот ум како функционира зависи од тоа како функционира нашиот живот. Тоа се вика карма јога. Постојат стотици типови на јога. Меѓутоа има неколку основни. Една од нив е карма јога, значи како живееш, колку јадеш, колку спиеш, дали спиеш премногу, дали спиеш премалку, дали јадеш премногу, дали јадеш премалку, дали седиш нонстоп дома, дали си цело време надвор. Нече ни едната, нече ни другата. Треба да се направи баланс. Дали си осамен и сам, дали си социјален. Не е добро ни едното, ни другото. Сите овие работи треба да бидат во баланс. Ние сме социјални битија, треба да гледаме луѓе, меѓутоа треба да знаеме и како можеме да живееме сами, да седиш потполно мирен, потполно сам, без телефон и социјални медии. 2 пати на ден да си дадеш време 1 саат, тоа е карма јога. И тогаш сватив дека такво болежникаво битие кое бев незадоволен од све, дека денешка можам да правам све, можам да истрчам 100 километри, можам да медитирам, можам да контролирам умот, можам да комуницирам со луѓето, можам да ги сакам луѓето. Од денешка све се преврти во спротивен правец од све тоа што сум правил претходно. И тогаш почнав и со други спортски активности. Од денешка сватив дека нема граници во нашето тело ако умот е вистински наместен. И тогаш почнав со алпинизам. Почнав да качувам планини, тешки карпи. На Алпите имам качана многу тешка насока и Гилдемиди. Се качува 2 дена со спиење врзан на самата насока на супер ниски температури испод нула. Почнав да патувам во Јужна Америка, во Перу, каде што качував високи планини по замрзнати вертикали. Кој една од нив вишинка ја качив соло без обезбедување на јаже. Од денешка разбрав, сватив дека телото е, дека нема граници. Потоа патував во Азија, качував планини, вулкани, во Индонезија. И сето тоа ми беше поврзано со духот. Меѓутоа после, да кажеме, 10 години на поврзано на спорт, тело и дух, решив да се посветам потполно на духот. Не го занемарувам телото. Се уште спортувам. Последниве 10 години се натпреварувам во Ironman дисциплина, тоа е 180 км велосипед, 4 км пливање и 42 км трчање. Исто така не е лесна, меѓутоа не сум толку возбуден околу тоа колку што бев порано. Сега ми е најважно искуството на себе си, на духот или на Бог може да кажете. А тие спортски активности ми се како додаток. Ironman исто трае околу 12 часа. Меѓутоа се 3 дисциплини. Прво се плива 4 км, после се вози велосипед 180 км и после се трча 42 км. Тоа сега во моментот ми е да го направам некоја рутина. Мислам пак секоја година си ги рушам рекордите. И ви кажувам за тоа во некој посебно видео. Искуство на внатрешен плач, искуство на контакт со некоја повисока сила која те води низ самата трка. Најголемо предимство во момент е се длабоките медитации каде што воспоставувам контакт со
мојата божанска свесност. Кога еднаш кога ќе го направите тој контакт, првото чувство на сатисфакција е слобода или независност. Сега луѓето мислат дека се слободни, меѓутоа зависни се еден од друг, од интернет. Сега на најголем дел на луѓето целото задоволство во животот им доаѓа од надвор. Значи некој треба нешто убаво да им каже, да ги гушне, да им направи нешто убаво. Што е во ред. Меѓутоа тоа ги плаши луѓето, ги прави луѓето да бидат плашливи, да се плашат. Бидејќи ако цело време некој ти дава нешто од надвор, ти се плашиш дека во одреден момент тоа ќе престане. Меѓутоа кога ќе научиш дека истата таа и многу подлабока чувство на исполнетост можеш да ја земеш потполно сам навнатре во медитација, и од тој момент станува слободен. Луѓето околу тебе и сето тоа што ти го пружаат, им го пружаш ти нив, се уште постои. Меѓутоа не си веќе зависен од тоа. Значи сега си слободен. Целиот извор на твоето исполнетост е твојата длабока свест. И сите други активности надвор се додаток. Значи може да ги имаш, може да ги немаш. Никој на никого не ти гарантира дека ние ќе имаме феноменален живот надвор, дека ќе имаме факултет, пари, коли и така натаму. Некој ќе има, некој ќе нема. Меѓутоа нашето исполнување не може да зависи од тоа. Дали имаш, дали немаш, дали си успешен студент, дали си неуспешен студент. Може некој има развиен ум и способност да учи, може некој нема. Меѓутоа не може од тоа нас да ни зависи животот. Животот треба да ни биде независен, слободен. Значи вистинска слобода е кога ќе имаме пристап до нас и нема да зависиме од нашиот успех и неуспех. Дали сме добри бизнисмени, дали сме добар студент, дали си добар спортист. Може да си, меѓутоа може и да не си. Меѓутоа слободата е многу повредна од твојот успех и неуспех. Кој ќе добиете тој тип на слобода, ќе станете автоматски успешни. Бидејќи све што правите ќе ви биде без страв. Ќе идете на испит и нема да имате страв дали ќе положите или нема да положите. Бидејќи не зависите од испит. Автоматски ќе бидете многу поефикасни. Значи ви раскажав некаков глобален пристап како да се научи да медитира. Но ви препорачувам да дојдете на групни медитации кои ќе ги правиме во нашиот центар за медитација кој постои од 1990 година. Да правиме заеднички медитации 2-3 пати неделно и да медитирате дома секој ден. Секоја сабајле во 6 и навечер одберете си термин каков што сакате. Медитациите ќе бидат во почеток водички медитации, значи јас или некој друг ќе ви објаснуваат, ќе ви водат, значи како да дишите, што да се концентрирате, и после 3 недели тоа треба да исчезне, да се појави духот. Тоа било се за денеска. Ќе продолжам да ви кажувам некои искуства и увиди што мене ме несоа тамо каде што патував. Дел од учењето на медитација го викаат као патување, кое трае бескрајно. Значи вие почнувате со натрешно патување, кое не е поврзано со умот, ама искуствата од тоа патување му даваат сигнали на умот и го прочистуваат. Значи телото станува чисто и јако, емоциите стануваат благи, умерени, имате увид на изворот на емоциите. Срцето се отвара, срцето е центар на љубовта и умот станува бистар и чист. Добивате способност за концентрација и се прочистува умот од неконтролирани мисли. Да кажам, тие се наши 4 делови од нашето битие кои треба да се избалансирани, значи нашето тело, нашето емоции, центарот на љубовта и умот. За да медитирате треба да седите исправено и избалансирано. Значи нозете да бидат убаво залепени за земјата, пикмата да биде права. Може да се медитира, ова се вика јога мудра, со склопени раце на бутините, или рацете нагоре, ако не е медитацијата нагоре, ако не е медитацијата навнатре, рацете навнатре. Ова е намасте позиција каде што целиот круг се затвара. И за почеток седете како што сакате. Ако не можете да седнете вака, седнете на столица. За повеќе информации понатака. Поздрав!